Јас една прогноза можам да направам. Сите три утакмици ги победиме. Гоче, ама кога ќе се навратиш на цела оваа кариера, стварно прекрасна, пре убава. Размислуваш ли и на светско да одиш? А замисли Џани без дрес па да ве остават. Без дрес треба да играш. Филипо и Јана го преферите сите, викат тато, изгледате си најстар на европско. Ексклузивно интервју пред европското првенство. Недела на Канал 5 во 18:30 часот.